оваа категорија на луѓе што ги спомнавме пред малку, се најдобрите методи за постигнување на тој развој на свеста. Не мислите ли дека за едни уморни родители кои се постојано во трка по профитот и по работа, ова тивка комуникација и фин смирен поглед на нивното дете дека е тука и фино им доаѓа? Па јас морам да потенцирам дека многу родители, да, има една категорија на родители што едноставно ке речат, па добро, бараме Добро, тука, тука детето е, го гледам, ќе се во оди, соба да. е, не скита по Да. улици ни едно време и така натаму. Меѓутоа, има и такви родители кои што кога ќе слушнат, нели, за оваа тема нешто, веднаш ги фаќа паника, па сега тука е, нели, тие повеќето се неколку чекори наназад, не можат ни да го следат она што нивното дете веќе знае да го прави Да. на интернет. Меѓутоа, морам да кажам дека не мора да се познава многу техничкиот дел на интернетот, техничкиот аспект. Многу е важно само да се свати проблематиката, дека нивното дете, иако е физички сега во детската соба или во дневната соба, може да најде и на физичка опасност. Ако во моментот кога ќе го напушти домот и реши, например, да се сретне со некој пријател што го запознал онлайн и во кого стекнал доверба, всушност не е тоа личноста која што се представила, тоа е веќе и еден сериозен проблем. Така што нема потреба да се разбира многу проблематиката, Туку да се гради довербата. туку да се гради довербата и да се има разбирање и за потребите на децата и за потенцијалните опасности. Еве и во училиштата сега се дисперзирани компјутери, нели, до учениците. Дали таму ги учиме на нови етички норми, дали ги учиме за тоа што е злонамерно и како да бидат да се заштитат самите од тие некои илегални линкови, од вмрежување во илегални линкови. Па како дел од нашата работа беа и низа активности за едукација на Ве ова зло. 2008 вие направивте една анализа, посетивте 2007-2008. 70 училишта. Така, да. Морам да кажам дека иако забележав дека децата се многу свесни за проблемиве, значи да не ги подценуваме дека нив треба кој знае што да им се каже, тие самите веќе знаат да ги разбираат работите, значи и родителите, возрастните воопшто треба само да ги подсетуваат да не скршнат од тој правилен пат, да речам. Меѓутоа, забележав, бидејќи лично одев во неколку училишта да одржам вакви обуки, дека многу деца беа спремни да споделат непријатни случаи кои што тие самите ги доживеале или некој од Ви ги нивните, раскажа? да, некој раскажува по-безопасни, да речам, случаи кои што сепак фино се завршиле, а некои дури беа исплашени да споделат нешто јавно пред целото одделение, бидејќи се плашат каков ефект тоа може да има утре директно врз нив. Што вие им сугерирате? Секогаш, основно, како правило, можам да кажам, е во било каква непријатна ситуација во која што ќе се доведе детето. Дали е тоа резултат на пробиен профил, значи сменета лозинка, дали е непријатен имејл или една веб страница отворена погрешка во прелистувачот, секогаш треба да се обратат до возрастен, односно до нивниот родител. Родителот по дефиниција знае што треба да направи, без разлика дали ги разбира новите технологии, дали разбира што е тоа што се појавило таму. Значи, секогаш треба да има детето искрен однос, а работа на родителот е да се поттикнува таквиот искрен однос. Во заедничка соработка, можноста да се доведе до некаква посериозна опасност самото дете се намалуваат. Значи, секогаш искрен разговор, не затворање во себе, срам од тоа што го виделе, напротив, значи, обраќање до родителите за помош. Меѓутоа, во ваква комуникација, еве да ја наречам меѓуврсничка комуникација, многу лесно се доаѓа и до, ајде да го наречам, врснички терор. Децата меѓу себе знаат некогаш да се определат на едно дете кое
попатот на интернет, го навредуваат, го исмејуваат, тие се сите тука во една средина, барем она што сме го гледале на филмовите, се создале многу приказни кои умеат да завршат, не дај Боже, и трагично. Како да ги научиме децата, бидејќи кога не се изложуваат, кога нивниот лик не е јавен, мислам дека може да бидат и поагресивни. Како да ја најдеме таа границата до каде смеат и како да не заборават никогаш дека она што не сакат, никој нив да им го прави, да не го прават ни на другиот? Па само со постојано повторување, анонимноста, чувството на затвореност од средината, на безбедност во својата соба е мит, е лажно чувство. Значи, сторителот на некое злодело може да биде откриен, доколку не дај Боже работите отидат предалеку, па тука треба да се вмеша и полицијата и да се поведе цела постапка и така натаму. Меѓутоа, пак морам да кажам, ваквов тип на насилство помеѓу децата, терор, се случува и надвор од виртуелниот свет. Ова е само уште еден канал кој што тие го користат за да функционира. Модерна форма. Та, една модерна форма преку која што, мислам, ова се сепак работи кој што потекнуваат пред се од домашното воспитување и од она што можат да го земат, да го впијат децата како ефект, како резултат од училиштата. Денеска се еве во училиштата, денеска се повеќе децата добиваат и домашни задачи, дома да пребаруваат по интернет страниците на одредена тема што изучувале на часовите, да изготвуваат програми. Дали по дефолт може да се верува на секоја информација добиена по патот на интернет? Никако. Што значи? Тоа значи дека треба да се почитуваат некои основни критериуми при пребарувањето кога сакаме да најдеме информација што сакаме да ја употребиме негде кај што нели треба на некој начин во да нека полујавна ако ништо друго да средина. Тоа значи дека треба да се посетуваат сајтови кои што се проверени. Значи, не можеме да земеме здраво за готова информација од сајт кој што прв пат го гледаме и кој што и по самиот дизајн издава дека се работи за некој не баш сериозен производ. Треба да видиме кој е автор на тие содржини што се напишани таму, кога е последен пат сајтот менуван, значи кога е обновена содржината. Да видиме дали има датум на самата сторија до која што сме дошле. Че не можеме да пишуваме за некоја современа тема, а сме нашле приказна од 2004 и да ја презентираме во училницата. Значи, треба да се внимава на неколку работи. Ке го препорачам сега веб-сајтот кој што го разви Фондацијата Метаморфозис токму на оваа тема, безбедно на internet.org.mk, каде што сите овие правила можат децата па и заедно со своите родители, па и со наставниците да ги поминат. Но исто така обврска е и на наставниците да знаат да препорачаат добри ресурси на интернет во областа за која што тие нели ги подучуваат децата, бидејќи нормално е дека ова не е нешто што детето одма ќе знае, ова е сајт на кој што му верувам, ова е сајт на кој што не му верувам. Тоа е нешто што со време треба да се разбие. Дали знаете дека постојат и сајтови кои се слични на некои детски ликови или на некои ликови кои се препознатливи во тинеџерските години, зад кои се крие сепак нешто сосема поинаку? Да, има такви сајтови, тоа е една позната тактика во развојот на интернет порнографијата, значи да се користат ликови од детски анимирани филмови, да, како Покемон и не знам слични, кои што децата при пребарување би можеле да дојдат, имаат склоност да ги бараат тие имиња и случајно налетуваат на такви содржини. Има дури и веб-сајтови кои што намерно го грешат нешто во името, значи во делот на адресата, значи во спелингот, како што децата имаат склоност да го изговорат. Ми се чини дека имаше еден сајт Bob the Builder, каде што двете букви